СДС да се извинат на граѓаните за криминалот на Груби, измислувањето приказни не им поминува. СДС со години знаеа за криминалот на Груби. Во прва линија го дозволи, а потоа и му се приклучија. До последен ден од власта на СДС и ДУИ тие беа соизвршители. СДС одеше на избори со надеж да направат влада и да продолжат да прават криминал со Груби. Во СДС ништо не е сменето, тоа се истите луѓе кои молчеа додека Груби крадеше. И сега, наместо СДС да се извинат за криминалот кој го приредија, тие измислуваат секој ден нови приказни. Да не беше ВМРО-ДПМНЕ и одлучната акција против политичките криминалци во СДС и ДУИ, тие уште здружно ќе ја крадеа државата. Народот тоа го знае и го валоризира, а СДС и ДУИ со секој поминат ден стануваат се помаргинализирани.